другари, еден апдејт за Scavenger Mining и за Midnight. Значи, ова е, не знам што да кажам, посложена работа не може да направат. Плюс се толку полуодговорни, да не кажам. Значи, јас си чекам, секој ден си гледам ваму, redeem, аха, добро, викам coming soon, coming soon. И денеска Борис ми пишува: „Бе, брат, вика, знаеш, изгледа ова ќе може да се редимува.“ А ја доаѓам на сајтов, си рефреширам ваму, си правам рефрешче. Ја не го кликам redeem бутонот, си одам ваму, redeem, викам coming soon, викам одлично, плюс јас имам сабскрајбнато тамо, нели, ја ми стигне нотификација, жими такво, ни нотификација, ни ништо. Значи, ова разочарување, луѓе. Мислам, не знам што да кажам, ваква глупост, нема зборови. И требало да се кликне тука redeem, па да те однесе на сајтот Redeem Midnight GD, а ова што правиме, coming soon. Е, бајм будалите. И сега друго нешто што дознав, ова е уште полудо, значи ова нема зборови. Е, сега ја према импортирав тука три волета, кај што копав таму, правев. И сега ви покажам. Ајде, баш да видим. Ајде, еве го волет, два не е битно. И ете тука Redeem Night, океј. Ќе одиме со Lace, confirm, нели, после тука ќе ви излезе ја дека отидов више allow. И гледате, 81,9 Night имам на овој да клејмнам и сега таус in 91 ден, што значи дека највероватно претходните два-три дена сум можел да јас ги земам Night токените и сега ќе треба да чекам 91 ден. Одлично. Значи, врвови, немам зборови. Боле не може да бидат. И, нели, end session, ќе отидам ваму. Тоа истото ќе си го проверите за сите, затоа што времето кога може да земете е за секој волет различно. Сега ќе ви покажам. Леле, како се изнервирав денеска. Не се нормални овие. Ај баш да видам овдека, redeem your night, океј, Lace, confirm, добро. Добро, но овој немам. Ај сега да видиме сега на кој имав. Не ми текнува више. Не знам на кој волет и више имам да му се не види. Добро, бе, ајде. Lace, океј, confirm. Еве, гледате, тука имам 683 и овој ми е за 10 дена. А, одлично, значи јас сега секој ден ќе проверувам, значи на овој ми беше на 10 дена, овој ми беше на 5 дена, на 15 дена, на 100 дена. Ова, катастрофа, луѓе. Не знам што да кажам. Луда работа. Барем се надевам дека оваа нервоза што доживеав малце така денеска, стрес мал, се надевам дека ќе ми се исплати и дека овој токен, барем ќе вреди таму 0,5, да лапнам добри пари, чао, пријатно. А замисли па го биде 0,0001, џабе сум го пуштал писито, поише на струја сум истрошил. Тоест, поише писиња, нормално, со поише интернет и со ова, со она. Ајде, ќе видиме. Ама тоа е, луѓе, значи, кој ќе отидете, значи, да гледате, господата направиле midnight.gd, идете тука redeem. Значи, така ќе отидете. Тоа е, луѓе, и ќе си проверите кога ќе може да направите redeem, значи, на 25% од токените. Нема може да направите, значи, вие сега, како што мислите, 100%, значи, не. 25%, па после уште 90 дена, па уште 90 дена, уште 90 дена, во тие 90 дена, кога? Ќе ви пишува тука, гледате, за 10 дена, 4 часа, 28 минути и 18 секунди. Ја ќе се пуштам за 10 дена и 4 часа. Не, нема да ги чекам тие 28 минути. И баш да видиме, плюс тука мислам дека пишуваше, кај пишуваше, само да видам, мислам дека ваму. Extension, address manually. Е, тоа значи дека треба исто да си пратите АДА. Ако немате АДА на волетот, ќе треба да си пратите АДА, за да може да си ги платите она, transaction fees, значи провизиите да си ги платите на мрежата, за да можете да направите claim. Тоа е, луѓе, на брзинка ова видео, затоа што денеска малце таа нервоза ме стегна и не знам што се дешава. Значи, имав и вакво и ете, сега ќе имав повлечено 80 токени, па може ќе вредат по 4 долари. Ќе видиме како и да е. Тоа е тоа, луѓе. Бидете поздравени и се слушаме.